на новогодишната атмосфера од плоштадот во Скопје, иако мора да признаме навистина студено, атмосферата е прекрасна. Граѓаните со насмевки, музика и многу позитивна енергија се спремни да ја испратат старата и да ја дочекаат новата 2026 година. Што си посакаат, што ќе си честитат, погледнете во продолжение. Здраво, Миро, како си поминуваш вечерва? Одлично. Некако ми е прва нова година во Скопје да ја водам на централната манифестација, сум многу задоволен. Фала му и слава на Бога. Прекрасно. Какво е чувството да водиш една ваква убава новогодишна манифестација? Па да бидам искрен, до сега сум водел многу настани, многу концерти, многу фестивали, али некако ова е предизвик. И дека кога имаш предизвик, имаш и одговорност. И гледам дека цело Скопје овде, цела Македонија овде, ќе пеат на големите македонски хитови со на големите македонски светувачи и верувам дека Македонија живи и македонскиот јазик се пее. Пред малку спомена дека 2025-та ти била една од најубавите години. Што е најубавото нешто што ти се случи во 2025-та? Дај Боже на секој да му се случи тоа што ми се случи на мене, толку години чекав дете. Господ ми даде дете, веќе имам 2 дечиња, така да си дочекаш. И верувам дека неубавата работа што ќе ти даде Бог е тоа дете, да ти се роди и едноставно ќе си кажеш ова мислам дека што ми се случи е неубавото нешто во годината. Наредната година посакувам да сите што чекаат дечија, Господ да и даде дечија. Што би променило новата 2026-та? Би променило многу работи кај мене. Би променило работи многу ај сега може би малце и не адекватно, но многу работи во светот затоа што некако луѓето станавме многу емпатични, многу станав пресебични, многу брзо се живее динамичен живот, но пред се сакам јас да променам, ако се променам сами од себе си. Ако бидам подобра верзија од себе си, ќе бидам подобар и за тебе, и за теки, и за останалите. И ќе почнам прво од мене да менувам работи. Промената доаѓа прво од сами од себе. Така. И за крај што би порачал на гледачите на Хајп оваа вечер? Да продолжат да го следат Хајп, да продолжат да ги следат најновите вести од шоу бизнисот, да ги следат најновите вести од македонската естрада, бидејќи македонската естрада моментално живее како никој до сега. Фала ти многу, Миро. Благодарам ви вас. Здраво, Кристина, кажи ми како си поминуваш вечерва? Здраво, па искрено си поминувам преубаво, навистина е магично, има премногу народ. Како е чувството да водиш една ваква убава манифестација, новогодишна? Па искрено, честа е голема, како што може да забележите, навистина е многу убава. Што ќе паметниш 2025-та? До пола година ми беше баш турбулентна, а останатите 6 месеци ми беа навистина успешни и ми се сварија сите со нешто. Што би променила во новата 2026-та? Ништо, само ми посакала здравје на сите, на моите, на себе си и само би работела уште повеќе ако е тоа мојно. Тоа е се. И за крај што би порачала на гледачите на Хајп? Да гледаат Хајп затоа што сте најдобри. Здраво, Лара, кажи ми како си поминуваш вечерва? Одлично, баш ми се допаѓа оваа атмосфера, гледам дека има премногу публика што навистина ме радува што луѓето дојдоа тука да слушаат македонска музика. По што ќе ја памети Лара 2025-та? Па дефинитивно прво за мене доста успеси, мило ми е што кариерата оди во нагорна линија, меѓутоа и нормално за целиот македонски народ би рекла една голема загуба, меѓутоа да ги оставиме тие работи на страна, да се сеќаваме на најубавите моменти што сме ги имале со сите личности од 2025 година и во 2026 година да влеземе само со убави спомени. Многу ми навелат дека за нив била најдобра година, некој најлоша, каква беше за тебе? Па за мене беше сосема нормална година. Мислам дека во секоја година има и искачувања и падови, меѓутоа добра година.
на приватен план добра година ми беше, исто така и за работата. Меѓутоа, ете, се надевам дека 2026 ќе биде уште подобра. Што би променила во 2026? Па ништо, само многу повеќе работа и што повеќе успеси, дај Боже. И за крај што би порачала на гледачите на Хајп? Да си ги сакаат најмилите, што повеќе моменти да поминуваат со нив и нормално да чекорат по своите соништа, затоа што дефинитивно нема граници. Здраво, Паја, кажи ми како си поминуваш вечерва? Здраво, добро вечер на сите. Си поминувам прекрасно, феноменално, реално. По што ќе памтиш 2025 година? По многу работи, многу песни, многу успеси и многу прекрасни моменти реално ова година ми се десија во животов, така да се надевам и следната ќе биде така. Што би променил во новата 2026 кај тебе? Што би променил? Ништо не би променил реално. Ништо не би променил, па све ми е топ, реално. Кажи ми какво е чувството да се настапува на оваа новогодишна сцена? Прекрасно, сегош ми е задоволство тука пред македонска публика, пред наш народ. Прекрасно чувство, еуфорија има како и да е секоја година, така да прекрасно. Што би им порачал на гледачите на Хајп за крај? За крај во новава сакам да им посакам многу среќа, љубов, а најбитно од се здравје на сите. Фала ти многу, Паја. Фала ви на вас. Кажи ми како си поминуваш вечерва? Многу убаво, само што пристигнавме, очекуваме да пиеме по некое греано вино и да се дружиме. Што ќе паметиш 2025? Што е најубавото нешто ти се случи? Многу работи, ама најубавото е сега си дадов отказ. Така да си почнувам да си работам сам, по тоа ќе памтам годинава. Што би променил во 2026? Дисциплина. Од поише дисциплина. Супер, фала ти многу. Фала ви на вас. Како си поминувате вечерва? Одлично. Дали новата 2025 ќе ја дочекате, 2026 ќе ја дочекате тука на плоштад? Како? Дали новата 2026 ќе ја дочекате тука на плоштад? Да. Зошто баш тука избравте? Не разумемо. Зашто сте баш избрали овде да дочекате нову годину? Не. Нисмо до сад били овде и дошло први пат овде. Дали ви се допаѓа атмосферата? Да, одлично. Пошто ќе паметите 2025-та? По нашој вези. Кажете ми како си поминувате вечерва? Па искрено одлично, еве веќе се загреваме. Не лажи, чај пијам. Загрејани сте веќе? Сме. Да, супер си поминувам. Екстра малце е ладно, ама позитивна енергија. Пошто ќе паметите 2025 година? По концертот? Концертот, албумот, и секакви убави моменти што ни се случи. Направивте одличен концерт, се надевам задоволни сте од концертот како испадна се. Премногу. Презадоволни и се надевам ќе го повториме. Што би промениле во новата 2026? Па, као што променивме у старата 2025 да бидеме подобри луѓе од тоа што сме денес. Само да не служи здравјето, све ќе биде подобро. Што е најубавото нешто што ви се случи оваа година на приватен план? За мене лично свадбата и концертот. Неговата свадба. И за крај што би им порачале на гледачите на Хајп? Да се сакате, да се чувате и да верувате у себе и секој сон може да се отвори ако работиме на тоа. И да сте здрави и живи пред се, тоа е најважно. Како си поминувате вечерва? Одлично си поминуваме, расположени сме, едва чекавме 2 бона да настапат и да не донесат во 2026. Тука ќе дочекате новата 2026? Со мојата девојка и со моите пријатели. Што е најубавото нешто што ви се случи во 2025? Што сум жив и здрав, среќен и расположен.
Што ќе посакате на гледачите на Хајп? Да сте здрави и живи, секој е добро на сите. Фала ти многу. Убава вечер. Ти се допаѓа како е украсено Скопје? Прв пат проаѓаме тука нели од кога е украсено и навистина сум воодушевен. Што ќе им порачате на гледачите на Хајп телевизија? Па ќе им порачаме многу успеси и многу радости во следната година. Фала ви многу. Фала ви.